Во библиотеката на Катедрата за славистика на Институтот за славистика и балтичка филологија во Будимпешта беше промовирана книгата за македонскиот јазик од Блаже Конески, преведена на унгарски јазик. Книгата представува избор на текстови од Конески, а во истата е додадена и статијата «Неколку зборови за македонскиот литературен јазик» од Мисирков. Книгата излезе од реномирана едиција на Универзитетот Елте. Изборот на текстови е на магистер Златко Панзов, преводот на унгарски на Ана Марија Цинеге Панзова. На овој начин беше одбележен јубилејот 100 години од раѓањето на Блаже Конески на лекторатот по македонски јазик во Будимпешта, а воедно настанот беше дел од денови на македонска култура. Настојував да ги посочам главните фактори што придонесува за раѓањето на значајниот опус на споменативе наши македонски автори и за нивниот несомнен придонес за афирмацијата на македонистиката во европски и во светски рамки. Токму таквата информација во најново време, верувам дека ќе се сложите со мене, нам ни е насушна, но потребна, бидејќи сме мала држава, мал народ, што треба и дополнително и да формира стратегија за да ја предадете својата неприкосновена научна вистина секаде во академските центри во Европа и на сите светски меридијани. Овој проект, според моето скромно мислење, има посебна тежина, бидејќи се работи за нешто класично, темелот на македонскиот јазик, на што ќе помогне и во и изучувањето и во дополнителното влюбување на унгарските студенти во нашиот јазик, литература и култура. Бидејќи без познавањето на традицијата не можеме ни најсјајно да се одразиме во иднината. Значи, ова е еден осново положнички проект преведувачки, што верувам дека и ќе повлече серија други преводи од наши понови автори, што секако Конески и го имаат уште оправдано за свој идол. Лекторатите се значени за промоција на јазикот на еден народ, истакна лекторот. Ние во текот на оваа година слушнавме многу декларативни изјави дека треба да се отвара, дека треба да се отвара. Но мислам дека поголемиот дел на луѓе не разбираат што всушност представуваат тие лекторати. Јас веќе неколку пати имам кажано дека доколку немате лекторат, доколку вашиот јазик не се изучува на некој странски универзитет, да кажеме, тогаш тој не постои таму. И не постои неговата приказна, односно делот од македонската приказна и македонскиот јазик. Така што сметам дека од декларативни изјави треба да преминеме веќе на пракса, треба да ги зачувуваме и да ги зацрстнеме лекторатите кои сега постојат, бидејќи ситуацијата не е сјајна и треба да се отварат. Мислам дека тоа е единствен начин и најзначен начин да се промовира македонскиот јазик. Не мора лекторати на некои универзитети и се изучува македонскиот јазик во рамките на универзитет, но не верувам дека има некаква си поддршка од Македонија. Така што треба да преминеме од зборови на дела. На настанот присуствуваше и македонскиот амбасадор во Унгарија, господин Горан Стефчевски. Промоцијата на 100 годишнината од раѓањето на Блаже Конески е од големо значење. Јас верувам дека ова многу ќе придонесе кон на некој начин популаризирање на опусот, на волуменот на делото на Блаже Конески во Унгарија. Меѓутоа, верувам дека уште повеќе ќе придонесе кон популаризирање на неговото дело во пошироката унгарска културна јавност.
На присутните им беа поделени книги, како и рекламен материјал, тефтери, пенкала, плакати. Настанот го реализираа лекторатот по македонски јазик во Будимпешта, Сдруженијето на унгарци на Македонија, Теледом, Скопје, Катедрата за славистика на Институтот за славистика и Балтичка филологија со поддршка на Министерството за култура на Република Македонија. Крајот од книгата содржи фотографии од првите изданија на граматиката и историјата на македонскиот јазик, решението за донесување на македонската азбука, првиот правопис и корицата од за македонските работи од Мисирков.